вечер. Недела 22 часа, време за емисија во Центар на YouTube. Јас сум Васко Евтов, почитувани гледачи, а вие сте на вистинското место. Зошто? Бидејќи во наредните 68 до 70 минути и вие и јас имаме право да знаеме вистината. Многумина од вас ми замерија дека сите овие анализи поврзани со случајот Вања Ѓорчевска, Љупчо Палевски, Палчо, се емитувани на каналот кој е наменет за мембари, мембарси или тие кои користат опцијата мембаршип на YouTube каналот. Васко Евтов. И чувствував некоја грижа на совест. Вечер во јаме интервју во трајање од 66-67 минути со правниот застапник на Љупчо Палевски Палчо, едно ексклузивно интервју на тема кој е системот што му дозволува на Палевски, кој го штити, кој му возможува да ја направи таа, во наводници, бизнес империја која му дава едно чувство на сигурност, на заштита, на супериорност, тоа не значи дека тие пукале, тоа не значи дека тие го натерале, но направиле еден амбиент во кој Љупчо Палевски Палчо ги искорисил сите придобивки на системот. И всушност, користејќи ги тие придобивки на системот, тоа што вели американската амбасадорка, кога не е санкциониран, како друже или како наше дете, на крај се чувствува дека е семокен. Ексклузивно интервју на тема како стана Љупчо Палевски Палчо. Овој човек му има легализирано повеќе од 2 милиони евра. Му има возможено да користи повеќе од 2 милиони евра. Кажува многу инсајдерски информации. Погледнете го интервјуто, сигурно нема да го жалите. Добро вечер, Ристе Недев. Добро вечер. Правен застапник на Љупчо Палевски Палчо. Точно. Човекот кој е топто има последните 2 месеци, месец и пол дена во Република Македонија. Да. Од кого го знаете вие Љупчо Палевски Палчо? Па, го запознав 2016 година. Ми пишавте... На крајот на 2016. Ми пишавте дека сте му ги легализирале сите згради. Да, точно е тоа. Меѓутоа, целосно легализација на зграда, која што е изградена на улица Железничка, број 46. Значи, само таа е легализирана, а овие други 3 или 4 згради, дали биле дел? Одредени делови биле делограми. Значи, одредени делови, одредени станови и така на тоа. Кои што ги доградувал Љупчо. Значи, сите згради се почнати да се градат 1998 година од фирмата УПА Enterprise, предпријатие за вработување на инвалиди лица. 1998 година некои се градени и пред 1998 година, некои се вселиви и пред 1998 година, например, ова зграда Фонтана, мислам дека е пред 1998 година. Так. Таму беа седиштата, таму беше фирмата на Љупчо Палевски, или едно од седиштата на Љупчо Палевски Палчо. Да, на Наумновски Борче 87. Да, Фонтана, нели познатата Фонтана, спроти градскиот парк, кај што е киднапирана, подосно би е на малата Вања Ѓорчевска, нели тоа што е предмет веќе еден и пол месец во Република Македонија. Так. Како вие стапувате во контакт со Љупчо Палевски Палчо? Овака, значи, 2016 година имав отворено имотноправен консалтинг, кој што се занимаваше стрикно со давање на правни совети за приватизација на земишта, за легализација на диво изградени објекти. Значи, имотноправни односи. Да. Согласно законот за бесправно изградени објекти. Ми се јавува колешка од Кавадарци, ми посочува неизина колешка од факултет, не именувам имиња, да, не кажувам, не, да. Не, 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 битно, мислам, темата е сензитивна и нема потреба имиња да се кажува дополнително. И во текот на истиот ден, како дојде странкава во мојата канцеларија, сместана во Трговскиот во Мујаковец, јас истиот ден поднесов барање за вадење на пресуда од Кривичниот суд во Скопје. Таа странка има стан во зграда на Љупчо... На улица Железничка, да. Во зграда изградена од фирмата на Љупчо Палевски. Поточно изградена од него. Извинам, Ристе. Значи, да објасниме. Има 4 згради кои се познати на Љупчо Палевски Палчо дека се. Так. Едната е ова зграда која е Фонтана, позната како Фонтана, на Наумновски Борчо, што велите, кај градски парк, кај што е киднапирана малата Вања Ѓорчевска. Втората зграда е зградата на Аминта, сега е Аминта, порано Ленинова улица. Да, на Ленинова. Третата зграда е Железничка,
Тоа што е улицата кон Министерството за внатрешни работи, колешката Оливера Трајковска на времето имаше таму Станко праше трансфер од Ајден телевизија во ТВ Скопје, телевизија ТВ Скопје на Лјупчо Палевски Палчо, после не се реализираше. И четвртата зграда, мислам дека е Грација. Зградата што е во строгиот центар на улица Максим Горки во Скопје. Так. Тие се четири кои ние ги знаеме. Пред соборниот храм, да. Не пред соборниот храм. Кај што беше порано фудбалската федерација на Македонија, позади сега амбасадата на Шпанија или так. На Шведска. Значи тука во строгиот центар на Скопје. На Скопје, да. Спроти печатницата Гоце Делчев, тоа е зградата на Грација. Таму е Јорго Кјука, таму Игнет Богдановски, таму се некој од играчите на Доста Димовски и така натаму. Так. Тоа се четири згради на Лјупчо. Кои вие ги имате легализирано целосно или имате станови легализирано? Овака, значи, прво почнав со легализацијата на улица Железничка број 46. Со овој случај. Да, тоа е позади Рамстор, поточно сега Даймонд, што е Трговскиот центар, да. Како што кажав предходно, значи Странкава дојде кај мене, се договоривме, што како. Странката е од некој струмички села, колку да, покушта се информации. Се договоривме во тој дел, застапувањето како да иде, што да иде, јас ке му пренесам, женава кажа, значи ке му пренесам на советот на станари, ке се собереме, ке те ангажираме, така вак. Сидам листе, во таа зграда, колку стана има? Во таа зграда има 27 стана. Значи 27 стана? Да. Вообичаено е Палевски да гради еден или два ката над дозволеното. Да. И кога е рушен во време на Лјупчо Георгиевски во зградата што е на... На Железничка. И Железничка, ма првото рушење на... И на Минта, да. На Минта, односно на Ленинова. На Ленинова. Тоа е, нели, спектакуларно рушење, еден, два ката и така натаму. И така натаму, после тоа, нели, во наводници легализирано. Таа што е зграда на Ленинова, стара Ленинова, сегашна Минта, значи, рушени се два ката, да, точно е. Јас колку што ги читав сите документации, што постојат во архивата на град Скопје... Си, извинувам, Ристе. И е зградата што е во строгиот центар, каде што е со Танге Франге, со Суја, па со Петра Митава, така, па судски да. Случај, кај што е они познат кафич, нели доле и така натаму, и така, да, кај што се собира, нели да не спомнуваме, таму и многу колеги пија кафе со Лјупчо, значи таа е петтата зграда. Петтата зграда, да. Да, петтата зграда. Што удира директно, нели, која партизански... Да, што улица, реков, што се врти на кај собоне храм соба, и на кај влада. Зато се направихме забуна, нели, со Грација, да. Со ова зграда. Таа што е на улица Ленинова, значи, тоа што го гледав од целосната документација во град Скопје и во Обштина Центар, дека се платени комунали, меѓутоа Лјупчо доградил уште два ката. Значи, плюс. Да. Тоа се маркички во време, веројатно, на она администрација на Грчев. Така. Кога е градски, односно архитект на Обштина Центар, предпоставам, или тогаш нема градоначалник во првиот овој состав на локалната самоуправа, туку так. Беше председател на совет, нели така? На совет, да. Па ми се продолжи мандатот од 90-91 до 96-та година. До 96-та година. Издадено одобрение тогаш, Лјупчо доградил таму, значи дигнал уште два ката. Меѓутоа, таму спорно беше и влезот на гаражните места. Значи, не знам дали го паметите, да. Кафичот Бастион. Тоа е доле. Да, доле на приземје. Каде што е кафичот Бастион, тоа требало да биде влезот на зградата за гаражните места. Значи, не продава гаражно место, не. Туку го дава како деловен... Како деловен простор. Значи, поскапо, ако е стан 1000 или нешто. Тоа 2500 евра, да. Тоа го завршувам правично со гаражните места, да. Лепенката што е до таа зграда во позадина му отстапува плац, значи дел од плацот му отстапува дел за да се влага во гаражите. Видеќи не може да има дозвола. Пристап, да, до гаражните места. Тоа беше до 2018 година. Доле имаше прашина и ѓубре многу. Значи го решавате тоа. Да. Веќе тој кафич не постои таму. Не постои Бастион. Се извинувам. Во таа зграда. Сега да не спомнувам имиња. Да. Живее легендата ракометна на Република Македонија, да. Има стан. Таму имаше еден или два стана. Тој и Палевски знаеше да го кажува. Да.
големиот олигарх или тајкун, може не на негово име, Данчо Шутурков, споени станови, кај што своите гости ги носеше и така натаму. Таму ги примал, да. Со джакузи. Веројатно сега во списокот на станари не фигурира името на Данчо Шутурков. Не сум го видел, да. Не сте го видели, меѓу тоа, нели тоа беше јавна, тоа беше јавна. Често се случува да стари предмети што сум ги работел, ги ставаш од една фиока во друга, од еден шкаф во друг шкаф. Го отварам катастар почесто време, значи проверувам имотната состојба, каква е, што е. Чисто од Љупчо Георгиевски имаш интервју на Телма, а и во разговори што сме ги имале со Љупчо Георгиевски и со други за таа зграда на Ленинова или на Аминта сега. Така. Љупчо Палевски го спасува доста Димовска. Поранешната министерка за внатрешни работи, вице-премиерка и подпредседателка на ВМРО ДПМН. Така. Вие со Љупчо Палевски се знаете 2 години, тој имаше навика да се фали дека бил, дека доста Димовска му била професорка, дека се знаели, дека го има спасено. Така. Значи, по негово кажување, од кога го запознав, ми има кажувано дека доста Димовска му помагала во делот на легализациите, овај во делот на нарушењето, да не се руши. Тоа е линија со Лазе Китановски. Точно така. Професорот од правниот факултет и поранешен директор на управата за безбедност и контрразузнавање. Агенција за разузнавање. Агенција за разузнавање. Доста Димовска, шифра поет, е во блиска комуникација со Лазе Китановски. Тоа е играчот, таткото на покојниот професор. Таткото на Лазе Китановски, Лазар, односно го крсти синот Лазар по Лазар Колишевски. Тоа е таа кичевско струшка, охридска, како да ја дефинираме, од Славна Дебарца. Така и линкот кон Маранко Црвенковски направен на Љупчо Палевски палчик. За легализација на таа зграда, луѓе на доста Димовска добиват станови во зградата Грација, која е во најубавиот дел на Скопје, на улица Максим Горки, кај што се овие, кај што се овие јапонски цреши што црешат со цветот во текот на пролета. На пролета, да. Ајде сега се вратиме на железничка. Таа беше Љупчо Палевски, таа сметаше дека треба да биде врв на неговата кариера, нели, да изгради зграда на едно од поубавите улици во тоа е центар 2 локација, ако не се лажам. Да. Така се нарекува. Значи, откако го запознав Љупчо, а го запознав преку месенџер, значи како дознал од луѓе вработени во агенција за катастар или од суд, некој му пренел, му кажал, истиот ден кога го поднесов првичното барање за бришење на времена мерка во катастар, запалив кола си тргнав за Кавадарци. Пошто сум од Кавадарци. Од Кавадарци, да. И слушам нешто дека ми титка телефонов. Тинг-танг, да. Да. Месенџер отворам, гледам Љупчо Палевски. Нит го знам човеков, нит го познавам. Не се знаете до тоа. Да, да. Пишува така, така, еј, ти, не со лоша намера, него така и така, ми кажа дека тоа и тоа. Предпоставам, Сонија, он имаш обича со оние вулгарни изрази. Малце, да. К, У, да, да. Ле, не ли? Да. Обично на тој принцип. Кавадарачко, да. Да, да комуницираше. И добро, горет, пиши го вика мојот број, денеска е петок, утре сабота, работи тој и тој нотар во центар. Викам, добро. Те молам, вика, за дискреција, нема никој да знае за ова. Ке ти дадам полномошно од моја страна, сакам да ми се тргне од глава ова. Што? Сите луѓе. Проблемот. Сите 27. Да, проблемот ми виси, вика, на глава. Не сум продавал дупло станови, нема оштетени лица. Комуналите, вика, ми се платени 75%. Така да, зградата е чиста. Меѓутоа имаше проблем со 2 ката некои, вика, не сум ги градил јас, така ми избореше, не сум ги градил јас, вика, некој друг после мене. Градал. Да. Добри сте, сар. Да објасниме. Значи, велите, платил 75% од комуналите. Точно така. Значи, 27 стана, значи, нема фиком дупли станови. Не, не. Туку гради 20... Во сите згради нема продавано дупло станови. Значи продава толку колку што има изградено. Точно така. Но на тие што има дозвола, гради плюс 1, најчесто 2 ката. 2 ката, да.
И тие ги продава во наводници на црно. Тие се спорни шумови. Фактички тоа беше спорното за зградата на улица Железничка. Железничка. Да. Што е ова со 75%? Тоа значи дека тој плаке комунали на општината 75%? Да, значи комуналите се делат кога секоја општина кога носи одобрение за градба, правично треба да донесе урбаничка согласност. Со таа урбаничка согласност се донесува решение за плаќање на комунали. Комуналиите се делат, сега збориме нели за зградата на Љупчо, на Палчо, 60% на град Скопје, 40% на општина Центар. Да. Катастарски спаѓа зграда во Центар 2. Ова што е на Железничка. Да, на Железничка 46. И по определен период јас се видов со Љупчо, разменивме телефонски броеви, ми потпиша 31 полномошно, заверени на нотар. 27 стана 31 полномошно? Да. Тоа беше така поради фактот што на имотниот лист, каде што е изградена зградава на улица Железничка број 46, имаше 31 времена мерка. Значи, судот става 31 да. Времена мерка. Тоа е од доверители на кои што земал цевки, не ги доплатил, земал цемент, не го доплатил, земал железо, тоа, ова. Значи, ако е 2018, тоа е 97-8, не, да. малце подоцна ова, малце подоцна, не е 98, тоа е некаде 2000, тогаш почнува да ја прави. Целиот проблем, значи, спрема сите доверители, искача од правење на една финта од страна на Јопчо Палевски Палчо, 2006 година е избришена оваа фирма, 98 година ја регистрира фирмата УПА Ентерпрајз ППРВИ. Ова што е кај радио Бран, таа ли е таа фирма? Така. Значи, кај... Не, фирмата е регистрирана на Наум Наумовски Борче 87. Кај што е фонтана зграда. Да. А седиштето на печатницата и дел на фирмата е кај Радио Бран, значи спроти Воденица што е тука. Ресторанот Воденица. Воденица. Тука имаше овие бараки едни, са веќе не постат колку што. Тука имаше печатница. Тоа е Митрополит Теодосиј Голганов. Така се улицата? Да. Одлично. И уште се води, мислам, по тоа. Таму се вработени лица кои се инвалиди. Точно така. Фирмава што ги гради изградиве е УПА Ентерпрајз ППРВИ. Ова е таа. Да, таа е таа фирма. 99-та година, една година после тоа. Да. Откако се јавуваат доверители, нели, пушти средства, те молам уплати така, вака, со писмени опомени, со не знам што. Љупчо регистрира нова фирма УПА Ентерпрајз Љупчо ДОЕЛ Скопје. Слична. Да. Во називот иста. Саба во додавката. Да. Отвара стечај, значи стечајот е отворен, сега ќе ви кажам, 2000 и... Како ќе дојде? 2005 година. Значи, не едната 2006-та? 2006-та. Значи, на друга... Отворен е стечајот 2005-та, сата број тој, 2005-та. Наум Наумовски Борче е втора фирма, 87. Боже. Да, втората фирма. Откако го отвора стечајот на втората фирма, сите доверители што биле во првата фирма, УПА Ентерпрајз, се јавуваат доверители во втората фирма. Тука е тоа изигрување на доверителите. Да. Значи, од првата фирма се јавуваат на втората да. Фирма. Да, тоа е изигрување на доверителите. На кој начин ристе? Па, во стечајот виделе УПА Ентерпрајз, отворили службен вестник. Значи, тоа се големи фирми што бил должен, Јопчо. Кои се тие фирми? Гранит, фирми за поликолор, за паркет, за ламинати, ред други работи. Значи, затоа тој ги напаѓа. И да. Во своите текстови, и во... Точно так. Во вестниците и така натаму, бидејќи им е должен на тие, на тие фирми. Да, веќе не. Значи, тие две фирми се со слични називи, називи да, преку кои, што... кои ги изигруваат доверителите. Сите доверители, да, точно така. Да ве вратам на овие 20. Тој не ги плаќа тие 25% од комуналите, кој ќе се дела 60% на град Скопје и 40% на општина Центар 2 е. Да. Значи тој воопшто не ги плаќа. Не ги плаќа, да. За 10 години тие застаруваат.
долгот, мислам, уплатената сума што е од страна на фирмата на Љупчо Палевски, што платила 75% од комуналиите, застарува согласно законот за облигациони односи. За која сума стана збор? Па за некои си 51 евра, сегашни, тогашни 101 марки во тоа време. Не се волим, па не мисля, поише дека можете бидете? Да. Меѓуто има два спрата, кој ги продава. На тие два спрата, колку стана, например, би можел да има? На секој спрат има по 4 стана. 4 стана, цирка 200.000 евра. Евра, да. Тоа се 1,5 милиони до 2 милиони. Точно така. Бидеќи е елитно место во центар на Скопје. Значи, главниот доверител во целова постапка е Министерството за транспорт и врски. Како главен доверител? Значи, главен доверител во делот на водениот судски спор. Во која форма се јава Министерството за транспорт и врски? Како локација, како... Министерството носи решение за рушење. Носи решение? Да. Значи, зградава на Ленинова, што се два таката, и на зградава на улица Железничка. Која година е тоа? Тоа е 2002 година. 2002. Значи, треба да е, ако е ВМРО уште на власт, значи, да. Треба да е, предпоставам, Љупчо Балковски. Министер за транспорт и врски, кој е сега пратеник од ВМРО, ако е Љупчо Балковски. Мислам дека тогаш тој завршува мандат како министер за транспорт. Так. Како министер за транспорт. Не сум толку запознат во тоа време. Да, но јас чисто гледачите, да, чисто гледачите. Бил, да, млад. Да. Министерство за транспорт и врски, откако носи решение за рушење, Љупчо Палевски вложува приговор да не се рушат зградите. Во тоа време нема управни судови, управниот суд е формиран 2007 година, вишиот управен суд 2011 година, носи суд кој што става времена мерка да не се рушат зградите, основен граѓански суд Скопје. Тоа уште не се поделени судовите на кривичен и на, да. На граѓански, така? Од ова страна и од таа страна? Делбата, да, е од 2007 година, значи... од страната на Битпазар, делот што е... суди, еден суд и кривични и граѓански предмети. Тоа бил граѓанскиот суд. Кривичниот суд суди граѓански и кривични предмети од оваа страна на Вардар. Овој е таа страна на Вардар. Да. Значи тоа е дури 2007, ова е значи 2002 година. Так. По делбата тогаш е на судовите на станата, 2007. Ристе, чудна работа. Сите судски случаи, во дел на кривичен и така натаму, на Љупчо Палевски се паѓат кај една судика. Така. Тоа не е чудно. Па ме чуди фактот. Стана збор за жена, една судика. Да, за една жена. Може да кажем или не мора? Па може да кажем, зашто да. Која судика? Судија Дженета Бектовиќ. Како може? Сите случаи на Љупчо Палевски палчо кај една судика. Тоа се кривичните предмети. Кривичните, поврзани со... Со ова или со други? Па не, и со други дела. Љупчо Палевски е дел на систем, дел на несовршениот систем во Република Македонија. Ајде да го дефинираме како што. И тој е, како да ви кажам, просто едноставно не може од таа траекторија да избега. И завршува така трагично. Бидејќи вие ко постојано правите, ко сте дел на системот, так. Ко се чувствувате дека... Можете тој систем да го искористите, дека има луѓе кои ве заштитат, вие на крај се чувствувате семокни. Така. Има некоја комбинација на параноја, на семокност, на заштита, вие го правите тоа што го правите. Нема да збориме за тоа, нели тоа? Да, не навлагаме. Но ќе објасниме во скорашната тема, да. Да, ќе објасниме зашто сите вие тие луѓе ги знаете на некој начин. Во тие две години сте успеале да се видите. Менталниот склоп можеме да му го објасниме. Тоа е дел го штити систем, кој би ме прашале... Го штити системот. Системот го штити. И што правите вие со таа зграда на Железничка? Значи, зградата, проблемот во делот на легализацијата немаше проблем, поради фактот што сите станари кои што купиле стан и си добиле стан, по донесувањето на законот за бесправно изградени објекти 2011 година, самите луѓе, самите станари си поднале барање во Обштина Центар, постапката регуларно си ја спровеле, си платиле комунали и покрај фактот што веќе биле платени предходно,
А поради застареност не ги прифаќа општина центар. Си платиле па некаде од врата, значи без разлика колкава површина има и 100 квадрати да има, плаќа 7.500 евра. Секој. Да, секој станар. 27. Некој има 20 квадрати, плаќа иста вредност на комунали колку што платил тој што има 100 квадрати. Овие полномошното, нели? Да, тоа е полномошното. Кое, кој ви се јавува? Што ми е дадено? Кога на месенџер ви се јавува? Да, утрешниот ден, сабота, значи. Се гледате. Да. Ми е потпишано од страна на Љупчо Палевски. Тоа е 24.3. 3.2017 година, да. 3 дена. Да. Пред крвавиот четврток. Така. 27 април 2017 година. Така. Кога упадот во собранието на Република Македонија. Ви знаете овие луѓе, нели? Што се дружа после со него, што комуницира, што прави. Така, сум ги гледал по медиуми. Ама сте гледали поише. Сте гледали и у канцеларијка него сте се дружеле, сте се правиле, сигурно. Не знам се за кои луѓе станува збор. Ке ме прашам во интервјуто. Со неколку може би и да сум се видел, да сум се сретнал. Мајката на малата Вања Грочевска има така палчовиден? Не знам, не. Мислам дека не. Сигурно? Може би да сум ја видел, меѓутоа било влага жена, која жена, не знам. Адвокатска дискреција? Не. Добро, ќе се вратиме на целата таа работа. Љупчо Палевски Палчо, пред да ви потпиш, се наоѓа во повеќе годишно, па не би рекол бегство, туку живење, живеачка во Хрватска. Тој има зборено за тој период, предпоставам со вас, има живеено во Дубровник, тамо е во некакви комуникации со тогашната градоначалницка Шуица, подосна Шуица станува во еврокомесар во Европската комисија, така. Поди во Задар и мора да бега од Задар. Била дека е во конфликт со таа задарска мафија, која е многу мокна, да ги правија 4-5 концерти на ова Приović, што е тамо. Така, така најчесто се перат пари, подосна мора да бега од Задар. Кога го фаќат во Србија и го испраќат во екстрадиционен притвор во Хрватска, му помагат некои наши луѓе со пари и го враќат во Република Македонија. Тоа е 2020 година, баш пред изборите на 15 јули. Да, за време на короната. За време на короната. Знам дека тогаш кога си дојде ми се јави само, ми каже дека е дојден и дека е во карантински... како беше тоа, притвор, не, притвор, да, карантински притвор, затворен во некој хотел во Скопје. Беше, доека беше во карантински притвор, нели даде интервју за емисијата Центар, другите ги бришат, јас не ги бришам, не него. Интервјуто секој може да погледни, шо има кажано, на кого има кажано и така натаму. Има ли Палевски хрватско државјанство? Не знам за тоа. Се мислам дека ми има кажано дека има, меѓутоа не сум го видел. Сигурно, чим живее, значи има. Да. Зошто не бега у Хрватска според вас себе? Па може би он имал желба да бега во Хрватска, меѓутоа Хрватска е овдека. Бидејќи кога ги читаме изјавите на Спасовски, на првата пресконференција на Гаврил Бубевски, тие се заблагодаруваат и на помошта на хрватските колеги. Што значи дека може да сака да... Тие сметале дека ќе избега во Хрватска. Не во Турција. Во Загреб, да. А не во Турција. Не во Турција. Јас мислам дека по моје видување, не можам да нагодувам, Хрватска е во Европската Унија. Тука е спорно. Да. Они го вратија Санадер од Австрија, тешко дека не би вратиле некој. Ако сакал да остане, можело и во Бугарија да остане, меѓутоа и Бугарија е во Европската Унија. Значи, му останало Белград или Турција? Или Турција, да. Тоа е изборот. Да. Ово што го носи, вие велите струмичко се, ово што го носи треба да е зет на еден познат струмички бизнисмен. Во својата кариера Палевски секоја се дружил со луѓе од кои можел да добива информација, да добива пари, да добива такви некои бенефици. Так. Овој нели со джипот, што беше задржан или подосна. Во притвор. Да, го читав тоа, да. Да. Тој треба да е зет на еден струмички, познат струмички бизнисмен. Мислам дека веќе не се во некои роднински односи, но бил зет на познат струмички бизнисмен. Так. Како вие би го дефинирале Палевски Палчо? Овака, значи, јас спрема мене секогаш бил принципијален, коректен. Ви плати? Ми плати, да.
Како? Нели тој беше постојано со некои долгови? А вака вие кога кажувате, он располага со имот. Да. Значи, он уште располага со имот во на зграда фонтана, според информациите кои вие ги имате? Мислам дека да. На чие име е тој имот? Не знам. За тоа не знам. Дали е тоа на имот на име на неговата сопруга? Мислам дека не. Тие последни катови. Да, под кровјето. Мансарда, како се на Наумновски борче. Да, 81. Се мислам дека не е на сопругата, дека е на некоја фирма. На некоја фирма? Да. Но тој има пристап таму? Мислам дека кога бевме заедно 2016-17, уствари 2017 година, ми кажа дека под кровјето е негово и дека има посебен лифт во таа зграда. Има два лифта. Да, посебен лифт има, кој што се користел само за до подкровието. Да, тоа се некои форми, тогаш беа модерни, кој ги имаше направено, так. Хидролични лифтови, кој одеа директно до подкровието горе. Да. И те во основа, кажуваме, много работи со кои осликуваме една ситуација која нас всушност не носи до едно финале, едно грозно, едно неубаво финале на се оно што се има се случено. Да. На кои фирми најмногу должи? Вие тука имате многу документи, дури и Управата за јавни приходи ви се јавува, значи, дури ви се јавуваат многу познати. Наспрема Управата за јавни приходи должи првично решение што должи се некои си 10 милиони денари. 10 Тоа е решение од 2006 година донесено. И има решение од 2005 година, заклучно со 2005, вика, а 2006 и 2005 и 2006 година. Значи, за да застари долг спрема државата, нема шанси. Државата е склона да најде што имаш имот, како имаш имот. Не знам како овдека се избриша долго, значи јас поднесув барање во Управата за јавни приходи. 2005-2006 ја поднесувате 2017? Да. И му го бриша долгот? Да, решението е донесено 2007 година. Или 17-та да не? Не, 2007 година е донесено решението за оданочување. Значи, долгот се бриши, тоа е застарува, како што пишува овдека, во рок од 10 години, дотолку повеќе што се изминат и 10 години од решенијата за присилна наплата. Решенијата се донесени 2006 и 2005 година. Значи, долгот е застарен 2017 година. И вие му го, односно, управата му го бриши? Да, Управата за јавни приходи. Вие покренувате постапка? Па, без разлика, дали е, мислам... Таме подпише на Даниела Марковска. Да, Даниела Марковска. Така, значи, она беше на Скопската филијала или? На Скопската филијала, на УЕПА, да. Мислам дека беше пратеничка, ако не се лажам, во еден мандат. Мислам дека да, беше првично директор. Тогаш ме најави Ѓурчо Палевски кај незе. Отидов јас. Од Ѓурчо Петров? Да. Од Ѓурчо Петров. Ме најави кај незе, јас отидов. Значи, Ѓурчо Палевски комуницира со незе и ве најавува? Точно така. Кога отидов во Управата за јавни приходи, ме пречекаа некои луѓе. А за другарот наш, за друже Палчо. Да. Имате комуникација со кај што Палчо ве најавува со некој друг политичар не, или политичарка? Не, не, не. Ми спомнавте едно име, пратеничка. Значи, пратеничката е Снежана Калевска Ванчева, која што има купено стан во зградата на улица Железничка. Кај што... Да. Во неколку наврати Ѓопчо ми рече дека делумно е платен, делумно не е, поради фактот што работеше кај мене, вика, ми помагаше во одобренија, во тоа. Има работено, она е адвокат, ако не се лажам, правда? Да, да, адвокат. Или да не ја товари на жената за нешто што не, она била адвокат. Мислам дека Охрид или Струга од каде е. Не знам од каде е попотекло. Јас ја запознав овдека во Скопје, Ѓопчо Палевски ми даде број, јас и се јавив. Ја прашав дали е склона да го легализира станот. Истата ми рече дека е склона. Се поздравив со неизе, ми честита тогаш дека сум успеал да ги тргнам сите блокади од имотниот лист, за да можат сите станари да си добијат имотен лист. Мислите, таа зграда е вселива сега? Живеат луѓе?
Живеат уште од кога е изградена? Од кога е изградена, да, така? Од 98. Во овие згради на Палевски, вообичаено е политичари од власта, од опозицијата да живеат. Така. Најчесто, нели? И он така ја прави таа и мрежа, така ја прави и таа... Структура. Структура. Структура од системот. Друже, што велите. Да, да. Наше дете, нашо дете. И со власта, и со опозиција. Во неколку наврати, кога сум зборел со него, ти беше мали пионер, Титов пионер, дали сум бил? Јас поликов бев. Јас сум последната генерација. Што Титов сум пионер. Титов пионер, да. Во таа држава сме живееле во Југославија. Сум бил Титов пионер. Добре, сте. Што му беше прашањето, не знам. Тоа не... Секогаш постоеше впечаток и тој го подгреваше, дека е човек на Зоран Верушевски. Од сите информации, да, он има и со синот, и со целата таа структура, но негов ментор е некој сосема друг човек. Јас по негово кажување, значи, ниту сум го видел човекот, ниту сум го прашал некогаш кој е тој човек, ме штити тој и тој. Жиле тактика. Жиле тактика, да. Он го викаше Жика Токи. Таки, Жика... Токи, како беше, не знам. Ми рече, еднаш ми се јави, ако има нешто проблем, за вработување за некој, Жиле тактика, вика, работи кај Минчо Јорданов во Железара. До предпродажбата. До предпродажбата на кинезите, да. Ниту сум го видел човекот, ниту сум го запознал. Тоа е едно од легендите на државната безбедност. Точно така, да. Значи, Жиле така ми збореше. Палевски, да. Млекце. Така. Значи, мислам дека Драган Стојмановски, Млекце, ако не се лажам. И дел на екипата на Шпион. Ова што беше аферата Шпион. Така. Има една приказна за стан во општина Аеродром. Така. Која е до спортската сала Јане Сандански, некаде 800-900 метри од местото кај што снимаме. Тука не ли она црквичка руска што е тамо? Тоа е стан со 65 квадрати. Точно така. Значи, 2020 година ми се јавува Љупчо Палевски. Дојди кај мене дома. Јас, пошто живеам во Капиштец, во центар, ми е преку улица. Де во Капиштец живеете? Да. И отидов кај него дома, седнавме, кафе, муабет, земја пресудава и спроведија во катастар. Платен е данок, све е платено. Добро, ја земав пресудата, сопругата негова ми подпиша полномошно, кај адвокатот тогаш кај што работев. Да. Весна Палевска. Весна Палевска. Или Весна Зикова, како е? Весна Палевска. Весна Палевска е се уште. Значи го има сменето. Има сменето. Да. И ја земав пресудата, успат ја читам Маријан Ефремов. Викам, нит го знам човеков, нит го познавам. Ја спроведов во катастар. После недела дена ми се јавува Весна, сопругата на Љупчо Палевски, да направиме договор за дар. Станов сакаме да го поклониме на керката. Керката на Љупчо Палевски? Да. Едно дете има? Викам, да, една керка. Реков, слободно. Значи, ќе составиме договор за дар, така, вака. Нема проблем, колку се плаќа, викам, ќе се договориме. Кога ќе дојдете во адвокатската канцеларија, кај шо работев. Добро. По одреден период, ми се јавува колега друг, адвокат на Љупчо Палевски. Немој таму да се чепкаш, така, вака. Спомнат во овој случај, така? Да. Името му се спомна во овој случај. Ово немој... што го изнесува предпоставува. Да, да, да. Немој таму да се чепкаш, па ти си сакал таму и да живееш. Викам, не е точно. Си имам јас мојте мој стан. Овој стан шо 65 квадрати. Да. Тој е до тега за Југ, мислам, така сика, она ресторанчето, значи позади, тука има спортски објекти што се направени. Се востанови дека лицето кое што било тужено за наводен долг Ефремов. Е Маријан Ефремов, обвинет во аферата Шпион. Охо, сериозно за човек. Да. Дали станува работа за долг или за
не знам какви действија, не знам тоа. Си знаат они. Не навлагам, да. Си знаат они двајца. Најдобро си знаат они, да. Тоа е во агенција за разузнавање знам нешто. Па тоа е исто поврзано со Томче Кежаровски, значи една афера тамо што се оние велишки села, па нешто има и така натаму. Па изнавање на државна тајна, но тоа е една сериозна афера кај што и покојниот Таца Диневски, кај што е Мариен Ефремов, кај што се многу луѓе, нели, кои биле во оваа емисија Горан Стојков и така натаму, значи џамба една афера. Кај што на маргините државен удар, нели, тогашната влада на Никола Груевски сакаше и Илјадиновски да ги обвини, значи Палевски од него, од Мариен Ефремов треба стан да добие. Весна Палевска, сопругата на Љупчо Палевски. Катастар, ја запиша, ја спроведе пресудата на нејзино име. Што направија после, ми се јави, или ви кажав, полномошникот на Љупчо Палевски. Немој таму да се чепкаш, така, вака. Кирката на Љупчо Палевски, Палчо, во тој стан живее во аеродром? Не знам за тоа. Не знам, не сум запознат, мислам, не навлегувам. Знам дека живееше во тој стан, так. А подосна живееше и во Глуво, кај бабај. Так. Глуво, за тоа знам, да. Дека живеела во Глуво. Ми кажа, еднаш го прашав, абе викам, децава твој кај зија, не знае, врска нема, в колку деца има. Во еден наврат ми кажа, не викам, имам само една керка. Да, викам, нека ти е жива и здрава. Кај бабај е горе во Глуво. Во Бразда тоа, како се вика? Бразда, тука е Бразда, Глува. Бразда е вамо кај што е, нели, девојчево убиено, ово е село Глува, малце погоре тамо. Што се каменеломо, што се качува, па две црквички так. Има тамо и така натам. Имаше пишување во медиумите, дека му е забранет пристап или комуникација него и на сопругата до ќерката. Так, да, го видов тоа, имаше објавено, не знам кој новинар, имаше објавено пресуда за забрана за приближување кон керката. Тоа му беше рак рана. Да. Тоа му беше слаба точка. Так. Имаше таква забрана? Јас видов нешто. Значи, видов на објавено, не знам на кој медиум беше, кој од новинарите го имаше објавено, забрана за доближување кон керката. Кој од овие тајкуни му помагаше на Палевски? Па, кој му помагал? Не знам за тоа. Се мислам дека му праќа средства од странство. Дел од Швајцарија, да. Да. Дел од Хрватска. Да. Керката беше вработена во една фармацутска компанија. Во Алкалоид. Да. Му помагаше Живко? Тоа со сигурност не можам да го тврдам. Но беа во блиска корелација со него. Беа во блиска корелација. Се фалеше ли за бомбите? Кога сум седел со него, не. Ги имаше бомбите. Значи, кој што му дал, како му дал, не навлагаме во тоа. Меѓутоа, знаеме дека некогаш ми спомнуваше нешто, не се ни сеќавам добро, дека нешто имам, тоа имам, овоа имам. Јас... Може ли у таа зграда на Фонтана да се чувани бомбите? Не верувам. Вие му имате, он имаше еден објект, тоа е во оној пат што води кон Косово. Момин поток се вика. Так. Тука имаше и котлара, тука живееше. Тоа беше фирмата за изработка на котли. Што подоста, нели, работеше со изработка на котли, тамо со кучето Хера и така натаму. Така. Так. Тука во продолжение велат дека ги чувал, тука живееше со еден познат психијатар, експерт за гечсалт, или како се нарекува, психологија, психијатрија, мислам, еве го уште пишува тамо дека треба да се случи во Македонија кога јагнињата ке стивнат и после оно што се случи со Малта Вања Грочевска и никој не реагира, нели, од институциите во државата. Тоа беше едно шарено друштво на Љупчо Палевски. Мене ме чуди фактот што по двете убиства кои што беа случени, сега викаме обвинет. Обвинет е, значи, треба сите да се докажи така. Целосно да се соберат. Секој доказ обвинителството и полицијата да ги соберат, да се толкуваат поединечно и да се толкуваат заеднички, односно да се употребат. Листе, беше седиште на фирмата до железничка станица. Така. До нова железничка станица, некаде на 20 метра од десна страна. Но тоа е новото седиште на фирмата.
на кога веќе има регистрирано партијата десна, па са нешто менуат лидер и прават, тамо е поклонето Рено Кангото, што е така почнува, нели, целиот процес, но предходното седиште му се наоѓа спроти судот. Тука некаде навлезот во адвокатската уличка. Така, да, неколку пати кога сум поминувал низ адвокатска улица, сум го гледал таму. Во неколку наврати сум застанал, сме пиеле кафе. Значи, човеков бил нормален. Па, со нормален муабет. Не, сум сигурен. Тој беше приземје и подрум таму сместен, така? Таму так. Беше тоа студио доле, шо, шо, шо ги... Јас сум седел на приземјето. Сум седел само на приземјето. Имаше некој човек, ќе направише кафе. Кој беше? Владко? Кишишев? Па тој валјда е што е сега осумничениот. Тој со долгата косош тип, нели? И пиштолот му седеше на маса. Да. Значи, пиштолот му седеше цело време на маса на Лјупчо Палевски Палчо. Се ногеше во еден таков... Тоа го видов, да. Психолошки еднаш моментум. Го видов тоа, да. Моментум. Еднаш го видов тоа. Викам, шо оружјето знаеш тука? Па што? Можат да ме нападнат, да ме убијат, така вака. Име, шо психоза, дека некој нешто може да направи. Да. Значи, за да се плашиш од системот, треба нешто да си направил. Да се плашиш од одредени луѓе, треба нешто да си направил. Тепан беше тој. Беше тепан пред куќата, семејна. Таа куќа сега, нели, веќе не се води на негово име, тоа е спроти Песталоци. Така. Па подосна беше во Систина однесен, нели, најден и однесен од овие Инфомакс во Систина, иако, нели, немаше пари и така нато. Тој се сомневаше дека Сашо Мјалков. Тоа го пишуваше, нели, по фейс. Не ми се верува тоа, не. Дека еден од браќата, не. Некоја не врска таму со Нинџа и така натаму, значи, мислам дека... Не ми се верува тоа. Мислам дека се другите пачите. Не. Мислам дека се другите пачите. Не ми се верува тоа да се занимава човек со реноме. Христе, вие живеете у зградата во Капиштец. Да. Та е таа позната зграда. Функционерска. Тамо се чуваше опремата за прислушкување. Кој говореше, тамо има Сашо Мјалков, колку стана има? Во таа зграда на 9 на... Не знам, мислам дека 2 има или 3. Не сум. Палески велеше дека во таа зграда се чува опремата за прислушкување. Лјупчо Григорски потврди и велеше да во стан во Капиштец се чува опремата за прислушкување. Не знам за тоа. Од Министерството за одбрана. Так. Не ви има зборано? Не. Сигурно сум би дека ви има зборано. Може би да спомнал, меѓутоа, не ме, за, мислам, не ме интересираат тие теми, кои шо правил и како си правил, тоа си е лично негова работа. Ова тамо што е одлука на управата за неприходи. Така. На друже колку му ослободуват пари? На друже 17 милиона денара. Тоа се 300 000, цирка 300 000 евра? Так, така нешто. Значи на друже 300 000 евра му ослободуват. Во джеп, да. Во джеп. Па не, не е само управата за јавни приходи. На кој должи тамо? Значи, должи и на физички лица, должи и на други правни лица. Значи, најголемиот долг, кај што должи парични средства, е на ГД Гранит. Он така е почнува кариерата со помош на, со помош на Страшо Гранит. Милков, да. Страшо Милковски. Уште има стан во зградата на Фонтана или го има продадено? Не знам за тоа. Знам дека имаш. Не сум точно сигурен. Знам дека таму имаше стан и Горица Попова, керка на Благој Попов, поранешниот комунистички функционер, премиер так. Или председател на извршниот совет на владата на Социалистичката република Македонија. И во таа зграда имаше дедото на Ванја Ѓорчевска, Ванчо Лазаров, кој во времето на санкциите беше прв човек на Скопската ценедарница. Преку него одеа сите тие танге, франге со Србија. Го има купено Ванчо или му го има поклонето Палчо? Јас се мислам дека... По моје завидување, дека валјда му е поклонет. Заради некоја си услуга. Тоа е оној дел кој е многу битен. Да. У целата таа работа. Да. Сега не прашам тука... Тоа е тоа системот. Системот. Значи, одредена група на луѓе, што биле на челни позиции, без разлика дали била владата на Лјупчо Гергиевски,
вработени лица или на Груевски, или на Груевски, или на СДСМ, или на СДС сега. Друже си е друже. Друже си е друже, да, меѓутоа најголемата помош ја добива во времето сега на СДС. Лјупчо Палески. Да. Значи, неговата матична партија, каде што почнал детството, т.е. каде што го почнал, најмногу го штити и го чисти од долговите. После 2017. Да. Тоа што е голем приврзаник кон на Зоран, СДС. На Зоран да. Заја. Да. Тоа ли го фали, подосна доа ја расипуват Калимерата или ги расипуват односите. Во меѓувреме тој преку Сашо Мјалков има добри релации со ВМРО. Така. Пријателе со. Или има комуникација со Мицковски. Мислам, нека ги запознава со синот на Зоран Верушевски, Александар Верушевски. Па Мицковски има една изјава дека го смета Александар Верушевски за патриот. Тоа председиштото на ВМРО може да се види на социјалните мрежи. Што ќе рече дека Палевски има комуникација со сите политички структури. Не, овака беше човек кој што може да наметне влијание, нели, да повлече маса, народ, да те убеде во нешто, меѓутоа не... Јас не сум наседнувал на неговите интриги. Не е случаен човек. Да. Имате тамо една негова лична карта во Тетово. Да, подпишено е полномошно од негова страна, каде што ме ополномоштува мене лично. Значи, со албанците има комуникација. Значи, е под заштити на албански политички субјекти. Сега не можеме да кажеме дали е тоа Мендух или некој друг, не е важно. Не знам, точно, меѓутоа, адресата на полномошното е со адреса во полична карта Палевски Лјупчо, улица та и та, број тој и тој, Тетово. Тетово. Кога е издадена? Не знам за тоа кога е издадена. Бројот на лична карта, само тоа го има број на лична карта, друго немам. Значи, со таа лична карта ви има ополномоштено? Да, полномошното што е кај нотар дадено, да ги превземам сите потребни действија во Агенцијата за катастар на недвижности, е издадено... Може да видиме? Да, слободно. Подпишано од... Не знам, може да очитаме нотарот или... Нема потреба? Нема потреба да се кажува тоа, нели? Јас Лјупчо Палевски Палчо, улица 118, број 8, со единствен матичен број. Па да, датумот на раѓење му е тој. Да. 1964 година. Да. Значи има лични карти во најмалку два града. Да. Држављанство од најмалку две држави. Така. Ој ко Джемс Бонд. Ој ко Джемс Бонд. Така. Само мислам. За да можеме моделот да му го да му го откриеме, да го пронајдеме, да. Да го пронајдеме, гледате, седи со оружје тамо, пиштол. Тој ли пиштол може да пука? Не верувам. Никош. Ви имали плашено, да речеме, они имаше сериозни амплитуди во однесувањето. Така. Од еуфорија до депресија, до агресија, значи тоа одсликова една состојба, така како вие сте под некакво дејство. Сега да не кажувам, нели, да не му товарам нешто на душа и така има. Прво има сериозен човечки, па сериозен судски, па сериозен Божи проблем. А да. Тоа имате две лица на душа, тоа веќе е многу посериозно од судски процес. Но беше под некој напон, под некакво дејство. Се гледаше дека... Овака, значи, по моје видување, да си во политичка партија, која што била на власт 8 години, во тоа време бил председател на СДСМ на Обштина Центар. Не, на град Скопје. На град Скопје. Председател на ниво на... Беше председател на градска на Скопје, тоа беше голема травма. Так. Бидеќи еден од редките председатели на град Скопје, кој не доби никаква функција. Точно така. Не беше ни носител на листа може на изборите тоа, во Скопје 2000-та година. Може би тоа му беше... Носител мислам, беше Владо Бучковски, так. А кандидат за градоначалник кој победи на тие избори беше Ристо Пенов. И тоа Палевски никогаш не можеше да го преболи. Так. Тоа го дуж... И втората работа не биде или не стана министер за внатрешни работи, после победата стана Хари Костов. Тука тој конфликт. Таа обсесија со влашкото лоби.
Тоа е нешто што се превлеко. Спругата му е Влајнка, нели Весна? Весна Зикова. Да, Зикова, да. Куќата на кого се води сега? Адвокатот Васко Стојков, мислам дека има препишено за да може да го спаси имотот на куќата што е спроти Песталоци, на Весна Палевска или на Весна. Се мислам дека е на сопругата, да. Значи, голем дел од имотот е на име на сопругата. Да. А овие згради или станови што се тие два ката, посебни што се доградени? Куќата му беше под хипотека во банка. За која банка? Не знам точно. Стопанска? Тоа е пред... Не. Стопанска битола? Пред... Не, не, не. Тоа е пред 3-4 години. Значи, зборам сега, 2020. 2020 година. Па некаден септември, октомври месец ми се јави, однеси ја вика изјавата во Агенција за катастар да се избрише хипотеката од банка, да се тргне, нели? Долгот си е платен и да се... да остане чист, нели, имотот. Па уште во тоа време беше куќата на Весна Палевска. Славчо Секулов е познат адвокат. Точно така. Бил кој се... што го застапувал во сите овие постапки, јас што, што ги имам овдека, каде што бил тужен должник. Каде што бил тужен Палевски? Да. Каде што бил како имотноправни или во кривичните? Во... Не, не, не. Во, кривичните... во имотноправните. Во кривичните му е, значи, Васко Стојков, а во имотноправните му е Славчо Секулов. Не знам за кривичните. Васко Стојков го запознав пред година и пол-две. Тоа е релацијата со, со веќе покојниот Силјан Мицевски. Васко Стојков е еден од адвокатите на Силјан Мицевски. Така. Умора се Силјан Мицевски. Силјан Мицевски, знаете. Ако можеше Боки 13 да го добие тоа што го добио Силјан Мицевски, так. Сега Лучо Палевски сигурно не е поглуп од Боки 13. Значи... Или Бојан Јовановски. Така. Славчо Секулов. Славчо Секулов. Луѓето што не знаат, тоа е еден од припадниците на таа сива еминенција на судските коридори. Так. Со блиски релации со Никола Колевски Колјо. Човекот задолжен за правни работи во Скопски околет. Адвокат на Трифон Костовски. Так. Или близок до Трифон Костовски, го застапа Лјупчо Палевски Палчо во сите овие случаи. Славчо Секулов знам дека живее на Водно. Тоа е Стрнич или како спаѓа тоа делот, не знам. Во сите постапки овие што се воделе против Јупчо, каде што е должник Палчо, сите се изгубени, најнормално, со поставени времени мерки. Меѓутоа, таму каде што го тужи послем тоа, Министерство за транспорт и врски. Министерство за транспорт и врски на Палевски му исплаќа 1.200.000 евра. 1.200.000 евра? Да. Која година? Оште тоа е тоа, тоа е 2002 година. 2002? Да. Уште е Лјупчо Георгиевски, значи? Да. Паричните средства се наплатени на сметка на Славко Секулов, на неговиот адвокат, во тоа време. Браво. Поради фактот што фирмава што е првична отворена, УПА Ентерпрајз ППРВИ, не иде во стечај, иде оваа другата, новата. Нели зборевме претходно за тоа. Паричните средства се исплакјаат, значи, по добиена пресуда на Врховен суд за рушење на двата ката на улица Железничка и за рушење на двата ката на улица Ленинова. Тие се овие два главни. Да. Значи, штетата што му ја плаќа Министерството за транспорт и врски се исплакја на сметката на Славко Секулов. Тоа е за поради изигрување на сите доверители. Тие средства, после како се вадени, како се прикажувани, нели, како подобиен предмет. Како приход, како... Да, да, да. Значи, самата странка може да даде согласност со изјава заверена на нотар, ја носиш кај должникот и му укажуваш дека барам паричните средства, главниот долг да биде исплатен на сметката на мојот адвокат. Тоа се прави. Исте, бил се работник Палчо на службите во Македонија? Не сум сигурен, меѓутоа, он што кажувал дека да. 32 до 34 години. Така. Она печатница што ја прави во Мала Речица, што ја гради во време на војната. Вие и прва. Па дури комуникација со припадници на американска администрација,
Па дури обврски тој да го носи Али Ахмети. Тоа е едно приказните да го враќа во Република, да го враќа Македонија. Плус лична карта, тето. Најчесто седеа, тоа е кафична прва партизанска, сега мислам дека веќе не постои. Така. Таму пие кафиња, таму разговара и таму се договара. Припадници на она, хајде да го речеме, црно подземје, која има комуникации со одредени странски амбасади, так. Плюс албанскиот фактор и Лјупчо Палевски како потенцијален соработник на службите, кој треба да ги заврши тие балкани операции. Да. Значи, тоа е чадоро што го штити. Така, пошарената револуција. Ова е пречарената. Да, јас го запознав, значи, пошарената револуција. Вие го знаете пошарената, 2016-17. Да. Нели беше формирано и специјалното јавно обвинителство. Да. Имаше некој предмет кој што го гонеше и специјалното јавно обвинителство. Ленчеристарска го сослушуваш, ако да. Не се лажам. Меѓутоа, истиот идол во специјалното јавно обвинителство му укажувал, јас се ви имам докази, ќе ви дадам докази, гонете го, тој искача како да си... Како да се пазари? Да. Еден од луѓето што му помага во Хрватска, и што најверојатно го плаќа долгот за да биде естрадиран од Хрватска. Тоа е мал долг. Тоа е мал долг. Во Хрватска, некои си 5-6 илјади евра. Да. Тој за неиспорачен котел, парен котел. Тоа е, да, кој што он смета дека го испорачал, но тамо се води дека не испорачал. Да. По тетовска линија, тој е близок до Ленче Ристоска, поранешната специјална јавна обвинителка. Тамо тоа сослушување не одела така како што Палевски се фалил. Па тоа е тоа што го зборам. Тој малку тамо и коленичал и правел, не било тоа така баш како Робин Худ кај што нешто се силел, па... Па ете, ово и тоа. Правел, ово и ова. Правел, ќе ви дадам докази, нели, за тој и тој, ќе ви дадам докази за таа и таа особа. Значи, тоа е пазарење спрема мене и заштита од страна на системот. За мене, да, за мене специјалното обвинителство... Системот пукал, всушност. Да, да, специјалното јавно обвинителство... Тоа го каже и амбасадорката американска. Беше, да. Дека кој вие му прогледувате ни с прсти на тој насилник, со години, тогаш е нормално ова да ви се случи. Така, за мене специјалното јавно обвинителство представува институција која што беше формирана за промена на власта. Беше инструмент за промена на власта. Јас така го сметам. Добро ли сте? Колку должи новија главни доверители? На главните доверители, значи, должи на ГД Гранит некоја си 20, скоро 25 милиона денари. 400 000 евра. Да, 400 и нешто. Да. Во на зграда, што е на Ленинова. Така. Не Страшо Грани, туку друг акционер на Гранит има стан? Има, точно, да. Кој живе во Виена? Венко Зафиров е, да. Кој пререлацијата со Брисел, со Украина и така? Да, тоа е еден од сособствениците на Гранит, на ГД Гранит. Не знам колку процент има човекот. Јас сум ги прател акциите на берзата на Гранит и сум ги видел кои се, мислам, содружниците кои имаат удел, нели, како акционерско друштво. Венко Зафиров или човекот во Сенка. Човекот во Сенка. Да. Сте, повеќе од еден сат разговарам, мислам дека и психолошки, и бизнес, и политички го насликавме профилот на Лјупчо Палевски Палчо. Имам уште две прашања. Лјупчо Палевски Палчо водеше двоен живот. Од се ово што можам да го слушам, да го имам, ако крајте два спрата, ако го правите ова, имате два пасоши, тоа беше двоен живот. Еден живот кој се гледаше и еден живот кој не можеше да се види. Во Сенка. Да. Кој пукаше? Тој што живееше, тој живот што го гледаме или тој што го живееше, тој живот што не го гледаме? Јас мислам дека тој што не го гледаме. Тој што не го гледаме. Колку пари му имате спасено на Лјупчо Палевски Палчо? Колку му имате легализирано? И па некои си 2 милиона евра. 2 милиона евра. Да. Значи, вие сте адвокатот, односно правниот застапник на Лјупчо Палевски Палчо, кој му ги има легализирано дивоградбите. Да. Колку му имате легализирано дивоградбите? Така почнавме.
така да завршиме колку веќе разговараме, значи, час во и 3 минути. Две згради, тоа се две згради, зградата на улица Ленинова, дел гаражните места и дел од кафичот, кај што беше кафичот Бастион, Бастион. Да, и целосна зграда, која што се наоѓа на улица Железничка, Железничка број 46, сегашен, а сега се вика Јордан Мијалков 46. Значи, улицата му е крстија Јордан Мијалков, значи, Сашо Мијалков, и зградата кај што е на неговиот пријател Дупро Палески, така велат, биле заедно со ученици во гимназијата Јосип Броз Тито, значи од тама се знаат со, со Сашо Мјалко. И она зграда, Тифани, таја, спомнавме, нели ја сгрешиме, таја петата зграда, да, што директно судира од партизански... Каде што, што се наоѓа фокус, доле... Кој фокус, неделникот? Да. А, не сум во таа зграда, да. Таму е кафич. Нели манда кај што се манда кафич, кај што се собираат сите овие новинари, кај што Палевски, нели новинари, суди, обвинители, да, во во таа, мислам во тој кафич. Сум го видел Стериозиков, Стериозиков сум го гледал на пример, па да, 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 обвинител. Да. Стериозиков, судијата поранешен, сегашен адвокат Туфекџиќ. Сум го гледал и дека седи со Љупчо Палевски. Туфекџиќ, да. Туфекџиќ сега ви се јавува како адвокат на таткото на на Вања Ѓорчевска. Тој како судија го судо Сашо Мјалков на 12 годишна казна. Да, и си дава оставка, да. И си дава после оставка. Да. Си дава оставка бидејќи мислам дека судскиот совет покренува некоја. Не, или има најава дека ќе покрене вредена постапка. Не сметам дека е тоа, меѓутоа од лични морални причини. Значи Туфекџи сте го виделе како седи, како пие кафе со Лјупчо Палевски. Да, да, да. Тоа е она што БЦ го нарекува шоктопот, или пајажина, како да го наречиме. Не велам Туфекџиќ, не велам Палевски, но систем кој се штити. Кој се... Гледате овака, значи, анализирајќи ги кои се луѓе имаат купено станови во, во, згради, во зградите на Лјупчо Палевски, пак ќе ја спомнам, еве, поранешната, т.е. не знам дали е запирена, запрена постапката во адвокатска комора или канцеларијата уште и работи, не знам. Снежана Калевска-Ванчева има стан во добро, една... Кој други имаат станови? Па кој други? Имаат професори, доктори од медицинскиот факултет, од стоматологија. Да. Познати лица? Да, да. Стрикно професори кои што честно, поштено си го купиле. Близко му е медицинскиот факултет, си може, купиле. Но кои може да, да му помогнат? Да, јас не знам каква е му била корелацијата последно со Снежана Калевска, Ванчева, како председател на правната комисија во собранието и пратеник од, од СДС. Блиска роднина е член на судскиот совет. Сестра нејзина е член на судскиот совет, да. Тоа е таа структура која што е втемелена во зградите на Лјупчо Палевски, која што живее. Листа саат и 7 минути. Фала многу. Благодарам. Мислам дека многу работи. Да, благодарам. Кажавме. На приемот, на интервјуто. Многу среќа. Благодарам. Се надам дека ќе преживееме. Кажавме да. Работи, многу луѓе спомнавме. Да сме живи и здрави во некоја следна прилика. Точно така. Благодарам и на вас. Убава вечер. Фала многу. Ова беше интервјуто со Листа Тасев. Се надам дека ви се допадна. Всушност сум сигурен дека ви се допадна. Ќе имаме уште неколку вакви интервјуа. Очекувам дека ќе биде екстрадиран Лјупчо Палевски Палчо. Во вторник во 22 часот и 30 минути одлична политичка анализа. Станете мембар, користете опцијата мембаршип, нема да зажалите бидејќи добивате ексклузивни информации. До вторник во 22 часот и 30 минути и до недела во 22 часот. Пријатно вечер, Македонија. Каде и да си.